Разговараме со адвокатот Марин Чумаров и нашата тема денеска се субвенциите и на почеток да го расчистиме оној момент кога земјоделците ќе добијат решенија. Кој е рокот за жалба е еден месец, а решението им стигнува неколку дена подоцна од изминувањето на тој рок. Дали тоа и дава можна да се жалат некаде? Незадоволниот земјоделец по добивањето на решението со кое се одбива неговото барање за финансиска поддршка од агенцијата има право во рокот 30 дена по добивањето на решението да заведе управен спор пред Управен суд на Република Македонија во Скопје. Рокот се смета од денот на добивањето на решението на кое незадоволниот земјоделец има право, како што реков, да заведе управен спор пред надлежниот суд во Скопје. Решавањето од страна на агенцијата во рок наведен во самото решение не значи дека од денот на решавањето почнува да тече законскиот рок од 30 дена за поднесување на тужба до Управен суд. Како што реков, рокот почнува да тече од денот на добивањето на решението, обично доставено по пат на пошта до земјоделецот на кој се однесува барањето. Тоа е пликот е доказ, така? Да, пликот е доказ. На пликот секој пат имате поштенски жик, кога е еспедирана доставата, односно пратката, и логички е дека најрано што може да добие земјоделецот, тоа е следниот ден од приемот на пратката во поштата. Значи, од следниот ден, од денот кога го добие, тој ден не се смета и се сметаат следни 30 дена до кога може да се заведе управен спор пред Управен суд. Ако последниот ден на од законскиот рок од 30 дена се паѓа во недела или во неработен ден, тој се пренесува за првиот следен работен ден, односно понеделник, односно првиот работен ден по државниот празник. Од разговорите со земјоделците, тие велат дека многу ретко се решаваат да се води постапка понатаму, жалбена постапка и пред Управен суд, поради долгото трајање на спорот, но и не веруваат дека може да ги добијат овие спорови. Какво е вашето искуство со нив? Па секако држи вашата констатација дека земјоделците како правно неуки странки тешко се одлучуваат да заведат управна постапка, односно управен спор, добивајќи решение со кое се обидува нивното барање за финансиска поддршка. Меѓутоа, од нашето досегашно искуство, во неколку наврати, каде што имаме заведено вакви управни спорови, во управна постапка, имаме позитивно искуство и управниот суд се има позитивно произнесено по нашето барање, ја укинува решенијата на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и рурален развој и донесува решение со кое ја задолжува агенцијата да ги исправи конкретните незаконитости во постапката и по тие пресуди агенцијата постапува повторно и ги уважува тужбените барања на земјоделците. Конкретно имавме некои случаи за финансиска поддршка на за земјоделци за овошни насади, каде што им беше исплакена помала финансиска поддршка од онаа што е предвидена со уредбата на владата и по решението донесено од страна на Управниот суд, агенцијата ги коригираше тие решенија и им ја исплати бараната разлика на земјоделците за овошни насади. Обично колку време траат овие постапки? Па овие постапки траат година до година и пол пред Управниот суд, тоа е непишано правило. Многу поредко да се заврши постапката во пократен рок или во подолг рок. Меѓутоа, некоја обичаена пракса е година до година и пол. Колку би ги чинала целата постапка земјоделците? Дали се тоа нели вообичаено велат повеќе пари ќе дадат на суд отколку што ќе не би рекол дека е толку до толку повеќе што во оваа постапка само се изготвува поднесок, значи тужба до Управен суд и се плаќа минимална судска такса од 480 денари. Судот одлучува без да ја повика странката, без да ги повика нејзините полномошници, значи адвокат или полномошник на страна на агенцијата, односно државата. Према тоа, јас мислам дека со некоја скромна сума од 100 евра, 100 евра, може да се заврши оваа постапка и земјоделецот да се надева на позитивен исход. И обично, за колку време ги добива парите кои што ги пресудил, односно ги досудил Управниот суд? Па, различна е ситуацијата, меѓутоа, неспорен факт е дека се исплакат тие средства по добивањето на пресуда, односно решение на Врховен суд, е сега различна е ситуацијата од неколку месеци до година дена.
Значи практично од добивањето на решение дека одбиен, па до добивањето на парите може да две години, три може би, нема две години, може да се каже дека. Која е вашата препорака до земјоделците во вакви случаи? Па мојата препорака е да си ги барат своите права, поготово кога се работи за финансиска помош, односно поддршка од повисок износ. Значи ако е тоа поддршка од некои стотини илјади денари, јас препорачувам секој земјоделец да си поведе постапка и да си ја бара. Ова финансиска поддршка која според законом следува. Ако станува збор за символични суми од 5, 10, 15 илјади, може земјоделецот да се откаже, бидејќи како што реков сами тоа се околу 100 евра. Благодарам. Мола.